34-годишна жена од Скопје се здобила со скршеница на клучната коска, а 17-годишно момче исто така од Скопје премрзнало, откако во текот на вчерашниот ден се обиделе да се искачат на највисокиот врв на Шарпланина Тито врв, информираше Деана Неделковиќ од секторот за односи со јавност на МВР. Според незините информации, жената околу 13 часот и 30 минути се лизнала и паднала во местноста Бакарда, при што се здобила со скршеница на клучната коска. Во текот на вчерашниот ден, таа со хеликоптер била пренесена во болницата 8 септември во Скопје, каде и бил извршен хирушки зафат, и е задржана на болничко лекување. Многу потешко поминало 17-годишно момче, која скоро во исто време се лизнало и повредило, но полицијата била известена за случајот изминатата ноќ околу 1 часот пополнет. Поради тешките временски услови, алпинистички тим за специјални операции можел со хеликоптер да се упати на местото дури утринава, откако се создале основни услови за нивна интервенција. Така што момчето поминало на отворено скоро 16 часа. Од силниот ветер и температура од минус 10 степени, Целзиусови, не можело да се употреби макарата од хеликоптерот, поради што специјалците заедно со други планинари, наносилки го носеле смрзнатото момче 700 до 800 метри, до место од каде што можеле да го стават во хеликоптерот. Пошто во животно загрозувачка состојба, тоа било пренесено на одделот за интензивна нега Карел во клиничкиот центар Мајка Тереза. Тука лекарите констатирале тешка хипотермија и го приклучиле на апарати, додека компјутерските снимања покажале дека нема скршеници или други посериозни повреди.